На територијата на општина Карпош во текот на оваа недела започна теренска кампања за информирање на граѓаните за почитување на мерките за заштита од ковид-19. Претставници од општината патрулираат мобалските паркови, како и плоштади и игралишта, каде на случајните минувачи им се делат информативни флаери. Значи, локалната самоуправа започна со една информативна кампања, при што ги известуваме граѓаните да ги на зголемено почитување на мерките за заштита од коронавирусот. Фактички, делиме информативни флаери, преку кои ги известуваме Карпошани да носат заштитни маски, да одржуваат дистанца и почесто да вршат дезинфекција. Овие акции можете да ги видите на пофреквентните места во Карпош. Тоа се платоата, плоштадите, детските игралишта, при што претставниците од урбаните заедници делат фактички информативни флаери за Карпошани да ги почитуваат мерките за коронавирусот, со цел зголемена заштита за сите граѓани. Во изминатиот период постојано повторуваме дека сите сме одговорни во оваа ситуација, па токму тоа е целта, кај секој од нас да се побуди таа лична свест и одговорност за средината. Колку време ќе трае оваа акција на делење на флаери? Значи, оваа акција започна изминатава недела. Вчера бевме на платото во Порта Влае, Делфина. Денеска продолжуваме пред Драмски, на инклузивното игралиште тука на улицата Веселин Маслеша, а ќе продолжи во урбаните заедници Владо Тасевски, Тафталиџе, Карпош 4, Карпош 3 и другите. Значи, ќе трае оваа недела и претстојната недела, следната недела.